Дипломатскиот инцидент со Бугарија е доказ за нарушените односи Скопје-Софија. Потребна е зрела дипломатија од двете страни. Вака експертите ја анализираат првата комуникација меѓу Муцунски и новата шефица на бугарската дипломатија Петрова Чамова, која заврши со вербална нота до бугарскиот амбасадор. Според амбасадорот Ружин постојат две толкувања за употребата на терминот северномакедонски од страна на Чамова: лапсус лингва или провокативен потек. Ние немаме никакви индикатори дека се работи за намерно употребување на овој израз, но доколку се повтори, мислам дека тоа ќе биде намерата и затоа бил повикан амбасадорот Радуков во Министерството за надворешни работи за да му се објасни во што е проблемот. Од трета страна, таквиот вид на, би рекол, мали дипломатски инциденти само се индикатор дека односите меѓу Софија и Скопје не се добри. Шефицата на бугарската дипломатија не го употреби случајно терминот северномакедонски, го опипува пулсот на македонската влада, вели Димитар Николовски од Евротинк. Според него, очекувано беше дека новата влада на Радев ќе има поцврст став кон македонското прашање. Сметам дека нема да има отстапка никаква од позициите на Бугарија. Тоа мислам дека многу добро го знаат и во нашата влада и така да им одговара дури и да постои некоја состојба на тензичност, затоа што ниту пак нашата власт е подготвена за некаков компромис и прифаќање на условите кои биле прифатени претходно. Експертите се скептични дека идните средби на релација Муцунски-Чамова би дале конкретен напредок, но оценуваат дека дијалогот е неопходен за смирување на тензиите меѓу Скопје и Софија. Петрова Чамова од Брисел изјави дека имала средба со Муцунски и ја пренела бугарската позиција до северномакедонските партнери. Муцунски возврати дека станувало збор за едноминутен разговор, а не средба, оценувајќи го терминот северномакедонски како несоодветен. Вчера во МНР му беше врачена и вербална нота на бугарскиот амбасадор Радуков. Засега молк од официјална Софија. Бугарските медиуми пак ја отворија темата со прашање: каде е демаршот на Скопјани за северномакедонци до американскиот Стејт Департмент?